Ова им вика шота ќе се игра во Скопје. Оваа број. Оваа број колку пати го спомнале Мицко. Ле. Абе, Македонија, вие горда ќе ја правите, ќе ја браните. Вие ништо не можете да одбраните. Абе, пред не изебеш овој. Во ред, благодарам. Почитувана македонска јавност, почитуван пратеник Талески. Имам две работи што вака сакам да ви ги кажам после вашиот говор. Првата е дека ви се заблагодарувам што имавте говор, затоа што преку вашиот говор јавноста ќе можеше да види каква е тажната реалност во Социјалдемократскиот сојуз, колку ви се тажни и стари тезите и колку немате напредок на ниедно поле. И втората работа што сакам да ви ја кажам е дека толку многу не можете да поправите таа расипана плоча, што едноставно во говорот, ако добро пребројав, на секоја страница го спомнувате Мицкоски, а вкупно го спомнувате 11 пати. 12, благодарам колега Петрушевски. Пребројте си да видите колку сте обседнати со Христијан Мицкоски и колку не станува збор за ниједна и никаква интерпелација, туку станува збор за гола политика која што сакате да ја предадете на македонската јавност. Споменавте неколку пати што сме ветиле, што сме остварили, јас ќе ви набројам. Ветивме дека ќе заминате во опозиција заедно со ДУИ, заминавте. Ветивме дека се што направивте и ограбивте Македонија ќе вратиме. 3000 Hounds of War. Само лидерот да не им го спомнеш. Dogs of War. Она не излага. Ке те искине за Мицко. Она не излага да каже сега тези венери. Има 7 точки. Има 7 точки и се дискутира по 7-те точки за интерпелација, ама се дискутира на точките. Да. Со аргументација, направил, не направил, треба, не треба, зашто треба да се гласи интерпелација, зашто не треба да се гласи интерпелација, излага Марија. Ле. Зошто го спомињате Мицкоски 12 пати? 11 по 12. Зошто сте го спомнале вие Мицкоски 11 или 12 пати и го нападнале лидерот? Истото у Совет на град Скопје го прави. Истото. Го нападнале лидерот. Слушај. Unbelievable, брат. Ама овде да нема некои емоции. А претходно искача овој и вика што так играте. Многу емотивно. Ќе се молиме, кај сакаме што так играте. Одбраната. Чека, има едно прашање. Од преска ми го поставува овој, како се вика, Independent. Дали Infamous беше за изборот на Мицкоски во Ландово 2017? Да, ја бев. Ние сме биле медиум, Милош бил, да. Тогаш у партија. Ја бев против. И тоа многу гласно. Мислам, се разбираме, нели? Иначе, Наталија беше делегат и да, даде подпис. Прва, у први трие подписи Наталија. Ама за поддршка на Мицкоски. Ама имавме кој јавно 7 години да процениме кој е Мицкоски. Ја во тој момент не го знае. Беше единствен кандидат. И шо? Јако ви викав пред Валандово што ја чека ВМРО и Македонија. Кажав ли што ја чека Македонија? Идризович деко е изгледа, брат. Како да ви објаснам? Ово им вика шота ќе се игра во Скопје. Оваа број. Оваа број колку пати го спомнале Мицко. Ле. Абе, Македонија, вие горда ќе ја правите, ќе ја браните. Вие ништо не можете да одбраните. Абе, пред не изебеш овој. Пред не изебеш. Јона не слуша дека се понижува целиот македонски народ од таа говорница, од коалициониот партнер, помалиот, како што милуваше Мицкоски да каже, не го слуша тој момент, Мицкоски ми го спомна. Леле, да видиме, 12 кој... пати. Кој има друг што го брани Гаши? Пушти го брани. Леле. Пушти го брани. Напите се било-бил пред да го слушате брани. Зашто било-бил? Паги IQ. Благодарам. Почитувани колеги, почитувана јавност. Добро е вака и на отворена сцена да ја видиме коалицијата помеѓу СДСМ, Певица и ќе видиме уште малку дали ДУИ ќе се приклучи кон оваа коалиција. Колега Талески, спомнавте баш и Бозук.
Ви молам само імената на политичките партии да бидат коректно кажено. Благодарам подпредседателе, меѓутоа во неколку наврати Апасиев рече дека тоа било негово право како ќе ги менува партиите и ја условуваше мојата партија со ДПМН, согласно неговото укажување, јас политичката партија на која што тоа е председател ќе условувам со името Певица затоа што и вака ми личат пред македонската јавност на луѓе кои што се задолжени само да ја забавуваат. Колега Талевски, спомнавте баш и Бозок и самоволие. Интересно да го слушаме тоа од пратеник на СДСМ кој што е веќе втор мандат во овој парламент и бил пратеник во претходниот мандат, кога се изнагледавме што е баш и Бозок и самоволие, кога за прв пат во нашата плурална историја видовме како председател на собрание буквално ги пцуе вработените во собранието, а одговор од неговата политичка партија и од него беше Талјат Џафери е најдобриот председател на собранието. И тоа го повторува како расипа на лента сите до еден пратеници на СДСМ. Колега Талевски, заре не е баш и Бозук и самоволие министри од вашата влада да трошат државни пари преку службени картички за купување на разни подароци, мечиња, хулахопки, кофери, нормално сите брендирани. Заре не е баш и Бозук и самоволие да се плаќаат и илјадници евра за еден ноќ во апартмани луксузни во европските... Бра, не седи, брат. Седи, молим те. Значи, не се придирави на микрофонот. Глупи ти се тезите, врска ти нема муабетот. Спреми се пред изнешта. Значи, ствар... Надворот тема е. Значи, нема за пиштолот на граница. Дај, жити све, нема молим за сватварите. Нема ако за ништо. Мислиш дека си интересен со тоа Певица, не си. Може си им интересен на тие у групата ПГ на ВМРО ДПМН. ИГ-13. Може таму да ти викаат, значи престани, те молам престани. Значи престанете да се да демек вие големите патриоти загрижените и вие за други се ќе давате квалификации. Значи вие што вие имате најмалку право во моментов за други македонци да давате квалификации. Значи вие немате право да квалификувате други македонци како дестабилизатори, предавници, ти реком ми речеш, вие тоа право го изгубивте денес. Од денес, вие немате право да давате квалификации, оценки и така натаму за други македонци, дека биле нешто непринципијално, неморално. Значи, врвот на непринципијалноста, неморалноста, лажењето и предавствата го направивте вие денес. И немој сега да се правиш интересантен со тоа било овие ки ги викал Певица, тие ки ги... Вие сте ДПСМНЕ. И Апасиев тука не греши, ни Левица. Вие ВМРО не сте. Ти ВМРО го знаеш од општински штаб, не кога си... Од... Шо преда таму, вратар би... Ашер. Шо е тоа? Па нека, чита лексикони, речници. Знаеш како ми го пратија, кога бе... Која нели кога ги спремав тие групите за социјални мрежи, абе немаме кој ако не земи го овој. Добро. Не, човеков има лимитирани капацитети, се гледа по говорот. Значи, пази, ама ей, ВМРО, ова е збори ама ВМРО не држа. Се, брат. Значи, ВМРО не се и Антонио Милошовски, Антонио, као подпредседател на собранието. Види, да ти објасни. Апасиев, Крмов, Мецинович, Хактан и останатите многу благопријатно нели те игнорира во моментите кои им го гасиш микрофонот. Такво гасење микрофон би резултирало, значи такво гасење на микрофон би требало у суштина да резултира со цела бина, цела говорница ти ја вратам назад на задно седиште. Во собранието на Република Македонија. Пратеникот кој што е избран има легитимитет од 70-80.000 граѓани, не смее да се прекинува и да му се одзема правото на збор, ниту да се цензурира, ниту да се коригира во неговиот говор. Може да каже и ВСМРО, и МСМРО, и Мачиња, и ДПСМНЕ, и ДПМНЕ, и све може да ви каже дека сте. И не смееш да го прекинеш. Заради проста причина,
не смееш да го прекршиш уставниот принцип кој што ја забранува цензурата. И немој да се правите паметни и цинично да му се подсмевате дека го прекинувате и го дупите. Они многу благопријатно вака ви се понашаат. Вие сте ДПМН. Вие не сте ВМРО.